Здраво на сите и добре дојдовте во моето ново видео на мојот YouTube канал. Денес ќе ве водам на мала прошетка со мене и со Дарко. Дарко рече дека ќе ме води на дејт, така да сега малце ќе се спремам и ќе одиме во Скопје. Мислам дека најверојатно ќе одиме да јадеме некаде. Истраживме неколку места каде што би сакале да одиме. Така да, мене ми се јадеа или суши или такос. Дарко не е многу по сушите, ги сака, но ајде да биде добри за двајцата, јас сакам и мексиканска храна, така да можеби ќе одиме во некој мексикански ресторан или, така да најверојатно ќе одиме да јадеме мексиканска храна. Така да останете и видете како ќе си поминеме. Сега прво малце ќе се нашминкам, си го припремам лицето. Сега ќе ставам само крема. Обично ставам се и се што ставам и тоник. О, заборавив да се прстам со овој хидратантен мист, но нема врска, ќе се прстам сега. Го користам овој на Зијаја. Мислам дека на TikTok неколку пати го имам спомнувано и навистина е предобар. И многу убаво мириса. Нема да се шминкам ништо специјално. Ќе ставам само коректор. Веќе подолго време се шминкам на овој начин. Не ми се става пудра секој ден и за работа. Така да, овој начин ми е онака најбрз и најубав, така да вака се шминкам. Течни контури нема да ставам, ќе ставам само малце овој течен блаш. Ока. Малце. Го сетирав лицето, сега ќе ставам бронзер. Сега ќе ставам и руменило. Не знам дали да ставам многу малце ајлајнер. Еве, си ставив ајлајнер. Океј, не е лошо. И сега ќе ставам уште маскара и тоа е тоа. Мислам дека после ќе ставам некој карминче или сјајче и спремна сум. Дечки, јас не снимав кога тргнавме, искрено. Нема баш многу време. Погласно, не се слуша ништо. Дарко вика да зборам погласно, дека не се слуша ништо. Меѓутоа, јас сум приладена и не можам баш толку многу силно да зборам. Дали ме слушате? Океј, значи стигнавме во Скопје и сепак се одлучиме дека ќе одиме да јадеме што? Суши. Ја не знам дали ќе јадам суши, искрено. Ама ќе видим. Дарко сака да јаде некој нудлс или нешто, не знам ја што сакам. Јас многу сакам да јадам суши, така да само уште да го најдеме ова место. Го најдовме, мислам дека Па требало да е. Океј, значи Не, не, подобро, подобро. Многу сум гладна. Еве го, стигнавме. Пази кола тука. Еве тука. Видите колку убаво украсено. Влеговме тука и услугата е, значи, во старт прекрасна. Искрено, до сега е стварно многу убаво, многу убаво не угостија, така да, супер. Да. Само да избереме што ќе јадеме и ќе снимам. Тука доаѓаме прв пат и сега ќе ви снимам како е внатре. Убава е атмосферата, искрено. Тука може да гледате како готват, како ги порачавме. Јас порачав суши. Тивко збориш. Па не можам да зборам толку. Па нема да се слуша. Океј, значи порачавме две главни јадења. Да. Дарко порача нудли. Да, ама не знам, има многу поише, има пилешки, има ракче, има јајце, има свашта нешто. Јас порачав ориз со пилешко, исто има јајце, зеленчук, не знам што, и порачавме салмон Филаделфија, мислам дека се вика сушите. Така да, едва чекам да јадам. Многу сум гладна. ги дечки сушите. Изгледат, значи, феноменално. Не можам да им одолеам колку се преубави. Ова е за поголема стабилност. Чекај, не се види. Што Кика знае да јаде, а ја баш и не. Мислам, знае да јаде со стапче. Вака нешто. Вау. И како сега Е, сега ќе ти се полесно е, не. Како сега полесно е да фаќам. Баш ќе ја пробам овај финт. Еј, чекај, ќе ти донесам нешто. Ај. Со овие. Да? Да. Не. Ја видов оваа на интернет, она знае да јаде, али ја баш не и не. Уште боли. Не, уште боли. Ја знам. Она знае. Уште боли ова. Така да. Браво, супер. Дали сега може да направиме taste test? Инаку супер, се е многу брзо. Е, супер. Ова ви е оривче со пилешко и Сингапур нудли. Фала. Значи, дечки, многу сум задоволна. Толку е, пак е, не знам по кој пат веќе кажав, ама услугата е феноменална. Многу брзо ни пристигна храната. Не знам дали веќе има 10 минути како си седнавме, 15. Ако сака прво суши да проба. Чекај сега малце. Леле, ова е стварно многу добра работа. Знаеш колку полесно со ова? Стварно. Е, прво ти. Ајде. Од кој сакаш? Ја по тебе. Јас сакам да го пробаме ова што најнормално изгледа, можеби. Само косата да не ја измачкала. Ајде. Cheers. Ајде една слика за таму. Јас мислам дека нас вие ништо не слушате, меѓутоа, океј, ајде. Ставаме соја сос и Чекај малце. Добро. Добро, ова е добро стварно. Немам зборови. Дечки, феноменално. Јас немам зборови, стварно. Стварно ми се свиѓа, не. Стварно. Најубавото суши до сега што сум го правела, навистина. Ајде сега која ќе правиме, Дарко, сега ти бираш. Ајде тоа. Чекај, покажи го да го видат колку е убаво. Изгледа многу убаво, видете. Да. Јас сакам сега малце васаби да си ставам. Да, јас ќе ставам малце васаби. Само не ставам многу, зашто многу е луто. Леле, дали е многу ова? Не знам. Ништо, малце ќе се олутиш. Ставиме малку соја сос. Да. Да, супер се. Фала. Дечки, јас немам зборови, навистина. Вау, стварно вау. Мислам дека сега овие се на ред. Ајде. Само стави си васаби. Ова малку си ставам. Чекај. Да ви покажам. Да, сите покажувај ги, зашто се сите многу убаво и креативно направени. Го видовте шефот на сушите. Да, многу убаво ги прави, многу брзо. Јас сакам Да. така. Многу би сакал да работам во ресторан за суши и да јас да ги правам. Ни паузираше телефонот. Сега ќе пробаме и од овие нудлите со оризок. Да видиме. Добро. Значи има тука зеленчук, ориз и видете, има внатре, има зеленчук, како златна мешавина, мислам дека и јајца има. Супер. Ова јајцето ќе му го ставиме на Дарко. Стави. Да. Не знам како да јадам сега со стопче. Јас ракчиња имам пробано еднаш и искрено не ми се допаѓа. И ова е малце тешко. Еве ова, на ракче дека со нудли. Искрено малку ми е потребно повеќе сол во оризот. Добро, ракче. Мене ми е океј ракчето. Пилешко месо и зеленчук има. Во нудлите, не знам дали спомнавме што има во нудлите. Океј, ама за мој вкус можеби минимално би ми требало малку повеќе зачин. Да, исто и ја. На пример сол или не знам што веќе ставаат. Ама океј, се генерално е многу вкусно. Ќе земам прибор, зашто тешко ми е малце да јадам ориз со стапче. Бидејќи си сашики? Не. А поставата ова како се вика? Васаби. Васаби. Значи една точка е премногу. Инаку Дарко проба сега уште едно. Многу ми се, проба го и ти, зашто само го. Сега ќе пробам јас. Сега да си ги дојадеме уште овие сушите што ни останаа. Многу тивко зборувам, ама многу ми е пријатно некако. Дарко го проба иначе. Искрено, јас сакам нешто да кажам дека од сите што ги пробавме, ова највише ми се свиѓа. Сега ова? Да, моментално ова највише ми се свиѓа. Ама ова што е? Баш сега ќе го прашам и девојчето како се вика, за да се знае. Ова многу лути. Не, верувај. Ова само што го доправ до јазик, луѓе, многу лути, видете како е. Стварно е убаво. Ова е љуткасто е, ама тој љуткаст нема она како да ти изгори, сега кека не може да поднесе љуто, ама му дава некој убав шмек. Дали ти се свиѓа? Може ли да прашам само нешто? Овие се, сите се Филаделфија. Добро. Само надворешно што се различни. Овие се со бел сос, само овие се со икра, овие се црни, овие се спајси. Спајси, овие ми се најубави спајси, искрено, да. Да, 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 и мене. Но она не може да поднесе луто ич. А мене баш ми се свиѓа. А иначе внатре се сите исти. Да. Да, само надворешно се различни и добиваш различен вкус. Вкус, да. Да. Супер. Овие се со кавијар, така? Икра, тоа е како пониска класа од кавијар, така. Аха, значи слично е. Па да, да. Да. Инаку да е кавијар ќе биде многу поскапо. Да, да, нормално. Секако. Фала ти. Океј, сега сите ги пробавме, значи ни остана само уште овие. А и тие ги пробавме. Ние ги пробавме овие. Ги пробавме, го покажа на видеото со точка што рече ти како кавијар е. Сепак излезе дека сме го пробале. Значи ги пробавме сите, ни остана, значи, уште по едно парче да си пробаме. Ова е со баш големо парче лосос. Од тука се гледа. А зашто не си зимаш ова? Да, сега ќе си земам и од васабито. Ми падна цело. Ајде. Ајде. Иначе све, васабито е многу љуто, да, ама му дава некој посебен шмек на сушито. Да, многу убав вкус дава. Ако е луто, Не, ти многу стои, искрено, многу стои. Не. Ти падна. Пази. А ти можеш да кажеш од сите нив кој на крај? Мислам, они сите се исти како што кажа келнерката, ама секој едно од нив, со тоа што е ставено од горе, му дава некој различен шмек. Мене тоа највише ми се свиѓаше што е со спајси. Мене ми се допадна највеќе сега ова што го јадам. И ова е најобичното што е. Тие две најубави ми се. Ама васабито мислам дека ми е најубаво од сите. Ставам васаби, не знам дали се гледа, така една точка само. А мене ми е убаво васабито и не ми е многу луто, не знам. Ама чекај, васаби ставам на лутото, не, никако. Пази стварно. Ова премногу луто ми е. Премногу. Иначе кека не можеш да поднесе љуто, така да за неа е све многу љуто. Ова со, како со мравки. Значи, многу ми убав соја сосот. Не знам како може некој да каже дека соја сосот е грозен. многу голема препорака за Суши Ко, зашто стварно искрено услугата прво мене многу ми се свиѓа. Храната е убава, се е окей како што треба. Искрено. Искрено, пред да дојдеме овдека, мислев дека нема да можам да се најадам. А искрено се најадов. Сега прво, уствари, Дарко сака да ја оцениме услугата и храната. Ајде прво, може од храната, ма се посебно. Да. Ориз си е ориз. Мислам, имаше додатоци, се беше топ. Али оризот ја би му дал седмица. За нудлите беше, ми се свиѓаше, имаше ракче, имаше добро. Мене ми се свиѓаше искрено тоа. Осмица му давам, а за сушите десетка чисто. Искрено. За Чека, за услугата, уствари. Ај, услугата на крај. Ајде. А мене оризот ми беше искрено некоја петка, можам да кажам, затоа што, не знам, некако ми беше, можеби не е добро да кажам безвкусно, безукусно. Начинот на кој тие припремаат нивната храна, знам дека нема многу сол и дека оризот е потака стандарден и обичен, ама мене, на пример, за мој вкус, па и не ми се баш свиѓа така, така да можам да кажам петка. Нудлите ми се окей, но сепак ништо специјално, некако сушите ми се онака ѕвезда на вечерта. За нудлите можам да дадам некоја седмица или осум, може осум, еве. А сушите 10, значи 11 од 10, буквално преубаво и превкусно. И тоа е тоа од храната. Услугата? Јас за услугата искрено давам чиста десетка, се беше како што треба. Уште од влезот беше супер. Да, амбиентот во ресторан исто така е окей. Услугата, дечките, значи, навистина немам зборови. Тука се, мислам дека околу тројца келнери. Сите тројца буквално се толку заангажирани, толку внимателни, следат се, буквално ми донесоа мало столче за да си ја ставам чантата, вистина. Да, се беше супер. И тоа е тоа. Погледнете, дечки. Значи, имате бомбонче да си земете. Тука има некои женски работи. Секоја чест, браво. Заедно со сметката, тука ни дојде и ова да ги оцениме, затоа сега веднаш ќе ги оцениме. И дечки, ние завршивме, излеговме, презадоволни сме, пресреќни сме. Дарко, значи, ми кажа дека пред два дена дека сака да ме носи на дејт. И јас не чекав два пати, му кажав дека сакам да одиме на суши. Суши. И така. Ја искрено не јадев суши, но заради неа почнав да јадам и Ама кажи дека се навистина вкусни. За некој што не јаде суши, што не пробал никад, препорука ми е да не почне од оние со најголема риба што е жива, туку со минималистички све да биде, како и да има некој намаз, што ако ви е све суво, нема да ви се свиѓа, ако има некој намаз и што поише работа има на него, поише ќе ви се свиѓа сушито. Да не е онаква, како се вика тоа? Нигири со лосос. Со лосос, само нели одозгоре ја става цела риба. Пример, тие не ги зимајте, зашто ако не сте пробале, нема да ви се свиѓат. И мене не ми се свиѓа тие до ден денеска, така да. Ние со Дарко јадевме суши во Словачка кога бевме и таму јадевме нигири и на мене ми беа онака, окей, ништо специјално, меѓутоа, окей, не знам. Но на него воопшто не му се допадна и после тоа па враќаше дома, многу му беше лошо кога стигнавме дома, па враќаше. И така. Тоа е буквално како да изједеш жива риба. Овдека, ако има жива риба, ја осеќат и све, ама се е некако заедно многу убаво. Да. Али тоа е најголем удар у живата риба и Па, не секој може да поднесува и алга, на пример. Инаку, сега на крај, дечкиве што не служеа, мислам девојката, побара наш канал за да праша дали можеме ние да го гледаме видеото и им го дадов мојот канал, така да ако гледат во, не, чека само да поминеме на семафор. И во овој случај ако не гледат, бидејќи мислам дека ќе го гледат ова видео, рекоа дека сакаат да го гледат видеото. Еден голем поздрав и уште еднаш ви благодарам. Земам една порција мали кротички. Тука ми се секогаш најубави. Оваа таста. Јам, јам, јам. Дечки, мислам дека тоа беше сѐ за ова видео. Се надам дека ви се допадна. Ние се најадовме баш убаво, искрено. Опа, сега ќе одиме и да си купиме нешто што ни е потребно тука до Џамбо. И тоа е тоа. Се надам дека ви се допадна нашиот дејт денешен со Дарко. Дарко, на тебе како ти се допадна? Мене ми беше многу интересно. Дали ужива? На вас, ако ви се допадна ова видео, лајкнете го, шернете го и сабскрајбнете се на мојот канал. Чекам, еден, два, три, четири, пет. Subscribe. Дали направи сабскрајб? Дечки, јас тука ве поздравувам и ви праќам многу бакнежи. Муа! Чао!